Последниве десетина дена значајно е намален бројот на позитивни случаи на ковид-19 во Куманово, информираат од Кумановската болница. Тенденција има и за пад на прегледи, но и хоспитализации. Прегледите се намалени дури за 50%. Лекарите сепак апелираат да се внимава на протоколите за заштита, особено во периодот кој што следува, кога граѓаните имаат повеќе средби на затворен простор. Моментално на инфективниот оддел имаме 18 пациенти, а во модуларното има 16. Значи, ова е едно намалување на бројката, да се надеваме дека уште ќе одат надолу, иако ќе речам дека, нели, во пресрет на новогодишните празници пак треба да водиме сметка да не постои едно претерано опуштање, бидејќи ни оди во прилог бројките да одат надолу и да оваа болест конечно и се гледа крајот. Во текот на вчерашниот ден, согласно статистиката на Министерството за здравство, во Куманово беа регистрирани само три новозаболени од ковид-19. Во моментов активни на вирусот се 189 лица. Од почетокот на пандемијата во најголемата општина во земјава, заедно со општина Липково, биле заболени речиси 13.000 граѓани.